Activism of a variable group of authors from various artist backgrounds. Значи, various artist backgrounds, which means one can be a movie director or a poet or no matter what, you're welcome. If you are a good artist, good author, are you ready? Well, anyway, can you imagine that? The real mystery. 5000 години старо вино се почасти, онака, мисли и кој кејф е. Добро, бе, шо? Чудовиштето од Лох Нес, онака и мезе, онака го ставиш у фурна као пица. Ајде во школидром. Dok je iznad krovova svirala tišina. Еве, годинава сме тука, да, да, да. Но што е штосот? Сега каде Рихтер голем? Како нешто што е хиперреалистичка постапка, да се преиде во леснотијата на постапката, а тоа да биде хипер. Мајстор е тој што ќе успее концептуално да не се симне, да не изгуби на квалитет. Али парите се, ко одач по жица е тоа. Нема да ти дадат шанса, ќе те потсетат. Браќата, разбираш. Плурализмот како беше? Да. Сега кортомалтезијански. Се гледа, ајде една историска. Ајде за уметност, ајде. Лапачи на бенд Капачиња. Било што да ја запечатувало мислата, не им било по кејф. Оно што на своето искажување ќе зафатеше да му надглави капаче, го игнорираа и просто го замолчуваа. Нечие дури најмало притропнување на некаква капачеста сенка, не ги поднесуваа капачињата дури и на камперските повеќенаменски метални лончиња за вода, ракија, пиво, вино, супа, чорби и останато. Одмавнуваа со раката секое задоцнето и немарно, испивајќи од алкохолот без гадење ќе исплукаа дел од ситните тврди содржини удавени во него. Настрадаа сите капачиња. Тогаш релативизираа дури и ноторност дрвијата дека коренат, ризикував површноста и демонстрираната леснотија на постоењето да ме зграбат. Прогласениот за крал на гевгелиската секс сцена, големиот Подморски, Од некои снимки кај шо вардар со некои парчиња. Лично е. Лично е, лично. Ликуваше во пласираните признанија од локалните фраери за неговата надмоќ. Но отворената патен бенд сцена и лично оценетите Милцин и Телмин, а и двајцата со фантастичен мирис за добра риба, како и кралот. По бајка веќе има и крал и све. Подморски најмногу ги славеше креаторите на тангите и хеланките. Тој во ретките паузи помеѓу жените и журките пееше стихови на сет глас, видувања и надвидувања. А исто славниот Милцин, на кого Подморски му го беше разбранил харемот, очигледно тоа го имаше мотивирано на докажување да си развезуваше лексикон на алузивни либидо конструкции, а таа вешто ја возеше приказката, иако нему просто не можеше да му се одолее. Алфа кројка си беше наша да се играше по негово, иако чупата континуирано го држеше на нерешено. Таму за уметноста најмалку се зборуваше, не сметајќи ги оговорувањата на домашните и потврдувањето на светските имиња. Та и заведувањата со муабети за важноста на некаквиот си уметнички пазар за вредностна категорија, да заглаголи и по некоја луцидно опонирачка мисла без шумови и капачиња. Телмин пак, те го спушташе аголот, те го креваше, ги бркаше алузивните надсодржини што две-три тела или објекти би не внеле во вртлогот на можните исчитувања. Едниот од другите беше фокусиран со мобилката да ни ги открива телесните термос сензации меѓу нас. Најмалку кон вистинските точки на неговите проектирани намери. Имаме она, тој баритон со примеси на бас во одредени моменти. Единствено од другите, птицата Ров, патем препелајќи се пред милноста на Милцин, се беше фокусирала на возбудливата случка на еден локален рибар што преживеал одамна како војник во Битола. Не се, тој во тамошната зоолошка едва и сочувал глава од мечката што го искористила неговото невнимание и го зграбила на своја територија. другото може да си го претпоставите. Од ова што подразбрав, таа ја градеше целоста на елементарностите, множејќи ги, да самиот Бог знае како ќе ѝ успее сето да го присобере во артикулирана слика или да го намножи до единственост. Прикрадено, чупето да си се заиграло и со стап, правејќи дупки во плиткото, во мило квадрат. Скокаше од радост што по секое нејзино дупење редица милчиња ѝ нижеле нагоре, засветкувале во разбранетото огледало. Третиот и четвртиот од другите, преку големо парската двојка, всушност, нашиот Американец и сицилијанскиот, приврзани и по професура, си беа сраснати со нас. Разбирливо, не пропуштаа да почувствуваат се од убавините и дружбата, иако напади со благ немир и загриженост, како во некаква зона на флешови оттаму, домата и од оддежнината. Времето тука, за разлика таму, текстурата на времето. Еве, како на некој начин нашето дружење сега е многу поистегнато, флексибилно. И колку тоа влијае на нашето разбирање, кои работи се важни за нас, кои работи се важни за нас. Петтиот и шестиот од другите, и тие двојка, но исто ко еден да беа, а всушност четворица со се оние двајца што тие ги покриваа, математички двајца по еден, еден ко двајца, дел објекти од прачки, обвиткани на транспарентни наметки, преку кои им се прозираше сеништниот костур линии, дел пловна, тунелна долга хоризонтала од истите материјали. Светлост треперлива навечер, ко нападната од светулки. Покрај другото, убаво притокмено во нивниот крајно сериозно подготвен елаборат за настанот што го беше навело. Ја, на широк сокак е. Ја, овај. Заслуживме бенефициран стаж, пензија. Значи, морам да го објаснам тоа. И групен портрет на стар. Како видел тоа? Си додава си. Најнакрај сега да не биде забуна, ова е фикција, значи, не е. Во ист манир, направено као некоја карикатура. Седмиот од другите, дури и да се фотографира со брошурата, пласирајќи ја јавно сопствената љубопитност и возбуда, поттикнат од впечатливите пристапи и проекции на колегите. Делото го контекстуализира невообичаеното, бидејќи да се разгледува и велича другиот, е вистинска реткост меѓу актерите на уметничката сцена, независно нијансите. Да. Иако тој прво беше планирал да го допре апсурдот, ограничувајќи ја реката со јаже ниско над водата, да смислуваше како да ги премости и приврзе двата краја на широката вода. Чиј проект беше ова? На Герет Бродски. Да, точно, да. Осмата од другите, да ти била вистинската за вакви концепти. Сондирајќи сопствени погледи, впечатоци и поимање на релациите со локацијата. Низ истражувањата на менталното средиште во себе, наоѓањето и местото. А Гевгеличанка на привремен престој во Големото јаболко, обременета со емоционална географија. Реката, која денес не е река. Мостот, исток и запад. Тоа е средината. Деветтиот ни беше домаќин и логистика. Во кусок време за уметност, згоре и пред фаќање џаде за Беломорието. Се превезуваа погледи се до нивната рамка. Опс, немој, врамувањето е истиот ерес кој и вкапачувањето. Ти се молам. Колку ли излегоа сите? Девет, оти имаше двојки, де и два по два. Некои пак ко со двојниците да си беа, некои со љубовите, а некои чини цели народи набремениле на рамениците. Оди сега, пријателе, пресметај непресметливото. Кирил Брудски. Браво, браво. Има анархистичка. Кој беше Подморски? Еве, овој зад камера. Благодарам, професоре.